Рецепт за еликсир на младоста кој треба да го проба секоја жена. За подмладување најдобро е да се користат различни методи кои заедно даваат неверојатни резултати. Правилна исхрана, физичка активност, природна нега и духовно задоволство. Сигурно сте забележале дека има жени кои изгледаат 10 или 15 години помлади, а притоа не подлегнале на никакви хирушки интервенции. Една од тие жени која сака да остане анонимна ја открива својата тајна за продолжена младост. Таа тврди дека откако почнала да го користи овој еликсир и се подобрил видот, кожата и станала мазна и еластична на целото тело, а косата погуста. И што е најинтересно, косата која почнала да ја белее престанала. Потребни состојки: 100 мл ленено масло, 2 средни лимони, една голема главица лук и половина килограм мед. Начин на подготовка: исчистете го лукот и заедно со еден неисчистен лимон и еден лимон без кора ставете ги во блендер. Со мелената смеса помешајте ја со медот, додадете го лененото масло и повторно се изблендајте. Начин на чување: чувајте ја смесата во фрижидер во затворена стаклена тегла. Конзумирајте 3 пати на ден по една лажичка половина час пред јадење. Како делува оваа смеса на подмладување на организмот? Лененото масло е растителен хормон. Ленот содржи линолна, олеинска и палтиминска масна киселина, а повеќе од половина од мастите кои се содржани во ленот се алфа-линоленска киселина, што оваа масло го прави најбогат извор на омега-3 масни киселини. Маслото од ленот е исто така најбогат растителен извор на растителни лигнани, важни антиоксиданси, кои во комбинација со лимонот ги чистат црниот дроп и жолчниот систем. Витаминот С од лимонот е совршен антиоксиданс, го јакни имунитетот и крвните садови. Лукот чисти од паразити и ги прочистува крвните садови, додека медот носи нутриенти, односно микроелементи во крвта кои го обновуваат и подмладуваат целиот организам.